Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз, Левица и ДУИ уште еднаш покажаа дека нивната единствена политика е политиката на блокади. Со месеци седеа на работни средби, предлагаа измени, бараа корекции, а нивните барања беа прифаќани. Кога дојде време да стават потпис и да покажат одговорност, избегаа од сопствениот договор. Тоа најдобро покажува дека проблемот никогаш не бил изборниот законик. Проблемот е што Социјалдемократскиот сојуз, Левица и ДУИ не можат да поднесат уште еден реформски успех на Македонија. Со тоа директно признаа дека не се борат за подобар изборен законик. Тие се борат против секое решение што значи напредок и успех за државата. За нив е поважно да создадат политичка криза, отколку Македонија да исполни уште една реформска обврска. Граѓаните одамна ја препознаа таа политика. Политика без идеи, без решенија и без одговорност. Политика која знае само да кочи, да блокира и да работи против интересите на државата. Затоа, граѓаните на следните избори одредени партии ќе ги испратат во историјата. Ви благодарам.